Согласно планот за наводнување за 2017 година, водостопанство Брегалните започна со чистење на земените канали и вади преку кои водата се дистрибуира до полинијата со цел да се обезбеди квалитетна наводнителна сезона. Екипите на водостопанство на подружница Брегалница Кочани се излезени на терен за рачистување на вадите и каналите за наредна сезона 2017. Тоа е по стариот тендер од 2016, кој што во текот на целата речиси на целата зима се работеше. Единствено кога фатија големите снегови и мразови, во тој период направивме некоја пауза и ете продолживме со дорачистување од ланскиот тендер. Се надеваме дека наскоро ќе го распишеме и новиот за 2017 и ќе продолжиме активно на терен. Моментално една од машините за чистење е ангажирана во атарот на населеното место Мојанци. Чистењето на канали во општина Кочани се одвива во текот на овој месец. Моментално машината која што е ангажирана е во атарот на Мојанци. Веќе се исчистени скоро 60% од каналите за наводнување. По завршувањето со наводнувањето во Мојанци ќе продолжиме во Долни Подлак, потоа во Горни Подлак и на крајот во општина Кочани. За оваа година се планира да бидат исчистени околу 50 км канали за наводнување. Во споредба со лани имаме зголемување од 20%, така да се надеваме, ако се добри приликите, дека успешно ќе биде завршена оваа сезона за чистење и припрема на каналите за наредната сезона за водоснабдување, односно за наводнување на сите оризови полиња кои се предвидени согласно планот за наводнување за 2017 година. Радва податокот дека за прв пат после толку години водостопанство Брегалните започна со чистењето во месец февруари. Ова значи дека оваа наводнителна сезона ќе биде доста успешна. За прв пат се дешава за таков во таков краток временски период да од минатата година останати од број на часови ги користиме во оваа наводнителна сезона и морам да го спомнам и фактот да за прв пат се дешава да во февруар месец ние чистиме земјена каналска мрежа. Предходните години со чистењето сме почнувале покасно и затоа е и каснато со сеидбата на не само на оризовите површини, него и на останатите култури. Почетокот на наводнителната сезона е закажан за 15 април, до кога се очекува основната и деталната каналска мрежа да бидат способени, иако многу нешто ќе зависат и од временските услови. Годинава под ориз ќе се посеат 5000 хектари, што е за околу 700 хектари повеќе од минатата година. Значајно е да се истакне дека состојбата со акумулираните количества вода е оптимална за овој период од годината, а се очекува дека пред почетокот на наводнителната сезона, вештачките езера ќе бидат со максимален капацитет.